Преработувачите на месо се интегрантно загрижени за нивната перспектива во услови на лоша економска состојба и според нив не се одветни мерки на државата. До сега тие трпат само штети, а новата неизвестност пред нив се испречува со истекот на рокот, со кој се овозможува безцарински увоз на суровини. Поради ова, тие итно бараат овој рок да се продолжи, бидејќи конкуренцијата од странство е преголема и на штета и на домашните преработувачи и на државниот буџет. Доколку тоа не се направи, македонските сувовместни производи ќе бидат за 15 до 20% поскапи од увозните, а со тоа и неконкурентни на домашниот пазар. Готовите производи од надвор влегуваат со 0% царина, а ние, домашните преработувачи, при увоз на суровина за истите тие готови производи, плаќаме царина во висина од 20 до 30%. Ова уште повеќе ќе биде, очекуваме дека ќе биде нагласено со се поголемата реализација на Отворен Балкан. Според Васко Ристовски од Стопанската комора, до надлежните навреме било доставено барањето за безцарински увоз, но неофицијални сигнали се дека нема расположение за продолжување на мерката. Но оваа индустрија со зголемени цени на суровина домашна свежа, односно неможност да се набави замрзнато месо, екстремно високи цени на суровините, житарките, енергенсите, дојде во една ситуација кога на вистина некој или ќе затвори, или ќе ги премести погоните. Сега една поголема компанија, каде што има 400-500 вработени, тоа значи 500 семејства во еден регион ќе останат утре без работа. На само неколку денови пред истекот на рокот на владините мерки, кои подразбираат и замрзната маржа, преработувачите апелираат државата да не носи мерки кои се на штета на стопанството. Но никако не треба интервентно и преку ноќ да менува законски одредби, да менува даночни основи, замрзнување на цени и слично. Доколку сака да интервенира и треба да интервенира во овие тешки времиња, владата треба да интервенира кај социјално ранливите категории и тоа наменски преку ваучери за купување на домашни производи или плаќање на комунални такси. Во државата има околу 20 капацитети за преработка на месо, кои вработуваат околу 2000 лица. Поради лошите услови за работа, две помали компании веќе го прекинале производството, а некои работат со многу помал капацитет од вообичаениот.